И повторно говориме за јавното предпријатие Комуналец, најуспешното предпријатие од ваков вид во Република Македонија. Овој пат разговараме со неколку минута раководители кои директно секој ден се заедно со работниците на терен. Било да е на зелените површини, на дрворедите, на пукната шахта, на реконструкција на водоводни и канализациони мрежи, таму каде што е деловното работење на ова јавно предпријатие. Еве што они рекоа тие. Јас сум Петар Камчев, раководител на сектор комунална хигиена и зеленило. Комунална хигиена и зеленило е основа на работење на јавно предпријатие Комуналец покрај водоводниот систем се разбира. И вие како директор, како раководител сте ностоп на терен. Да. Што е тоа што ја чини работата или колку е значаен овој сектор за Кавадарци? Па прво лице на градот е баш овој сектор. Колку е чист, како се одржава, колку се одржава, со кој интензитет. Во овој сектор спаѓаат 3 оделенија. Тоа е одржување на јавно-прометни површини, износ на смет и зеленило. Јавно-прометните површини го сочинуваат неколку потфати. Тоа е рачно перење и метање, машинско перење и метање, гребење. Во зимските услови станува збор за фрлање ризла, сол, собирање на ризлата, кршење на мраз, одржување на градски фонтани. Отприлика тоа се тие неколку операции.
Перењето се спроведува со 3 цистерни, рачно и машинско, по програма донесена претходно од Совет на општина Кавадарци. Освен Кавадарци, се опфатени по програма и околните села. Покрај програмата често пати имаме и вонредни обслужувања со перење и со рачно метење или машинско, според потребата, побарање на граѓани, побарање на некоја институција, настаната некоја хаварија. Тука мораме да кажеме дека после секоја хаварија, како што се поплави или елементарен непогоди, задолжително ЈПП или оделението испаѓа на терен, се што има потреба гребење, метење, крајно финално перење со дезинфекција е едно од задолжителните обврски на ЈП Комуналец. Не можеме да не го спомниме ангажирањето на ово оделение во битката против COVID-19. Тука бевме ангажирани максимално 24 часа со аеродезинфекција, одржување на пунктовите на влезовите на градот за дезинфекција, исто и дотур на средства за дезинфекција, дезантол, хипохлорид. Исто така секојдневно се обслужува критичните подрачија, како што се градска болница и здравствен дом, секојдневно се вршеше аеродезинфекција и перење на тие делови. Друга работа е што јавно предпријатие Комуналец во овој дел, од делот на јавни прометни површини со обслужувањето на цистерните, секогаш кога има потреба, ги обслужува територијалната противпожарна единица за гасење на пожар, дотур на вода, дали тоа станува збор во градот или некаде настрана, секогаш испаѓаме во сусед. Од прилика тоа е тоа. Се набави нова цистерна, што најсовремен систем за перење и за дезинфекција правење, за дотурна вода кога нема некаде во некој подрачје вода ради некој дефект или нешто слично или некој села кога немат вода, со тие се врши исто и дотурна, тоа не го кажав. Дотурна вода, таа цистерна е нова, мислам дека е 2 или 3 години, не знам точно. Со неја се обавува и машинското перење, преден млаз, страничен млаз. Исто. Фали некоја механизација во наредниот период? Нешто имате ли потреба? Како бројка ја имаме, но добро би било да се обнови со уште една цистерна. Тоа ќе го ставиме на директорот и на градоначалникот да го решава. Па двете се малку постари, би било добро да се обнови една. Добро. Со оглед на тоа што возниот парк во овие 3-4 години е целосно рече обновен, многу е значено инвестирањето во опрема, бидејќи таа е во функција на целото работење. Тоа е основата на едно работење. Не можеме да работиме, да бидеме ефикасни и да бараме резултати ако немаме добра механизација. Значи со новата цистерна што ја набавија пред 2 или 3 години, буквално ги заменува другите две. Добро. Толку во овој наш краток разговор, ако нешто имате да додадете, поведете. Тоа е оделението, да, тоа е оделението за одржување на јавни прометни површини. Значи, како што спомнав, зимно време исто ова оделение работи со ринење, чистење на снег, на патеки правење, на кеј, фрлање сол, фрлање на ризла, собирање на истата после, собирање на истата ризла. Исто ова оделение ги одржува и градските фонтани. Имаме 5 градски фонтани, кои што секој така не фанат редот, секој понеделник се испуштаат, се чистат, се дезинфицираат и пак се пуштат во употреба. 5. Сите се добри? Па овие 2 години, тоест 4 стари се реконструира и сега новото. Тие 5 декоративни фонтани, 2 пред самата општина на площадот, една на булевар Никола Минчев кај гранична полиција и УЈП и двете се една во полиција парк и едната во самиот градски парк. Тие се одржуваат секој понеделник, така е. Ставен редот, се испуштаат дезинфекција, хлорирање, чистење и пак се пуштат во употреба. Накратко, тоа е оделението за одржување на јавно прометни површини. Во склоп на овој сектор спаѓа и износ на смет. Износ на смет се исто така се спроведува по претходно утврдувана програма на Совет на општина Кавадарци. Тука обслужуваат 6 камиони автоџубрарки, обслужуваат 2 камиона самоподигач, 2 трактори и нормално работници за истите. Новитет во овие 3 години тоа што се воведува градските околните села на градот, редовно се изфрла сметот. Новитет е тоа што се воведи втора смена, нема прекин повеќе во износ на смет, како што имало порано прва и трета смена, или морало да биде понеделник и четврток. Сега имаме воредна втора смена, која што е и задолжителна.
врте околу контейнери, секаде кај што има потреба. Воведена е сабота и недела, исто така нема прекин, дежурна екипа, интервентна екипа и сабота и недела се обслужуваат селата околу градот. Што би можело да оди 3 месеци, 3 години да се каже? Доста е набавени се 115 контейнери со механизам и капак, кој што доста од 1,1 метар кубен, кој што доста намалува таа грда слика на ѓубре кој што се гледа отворено, па околу контейнери и така натаму. Со тие 115 верувам дека ќе намалиме таа слика. Сега за оваа година ќе се донесат уште неколку. На 6 различни локации се имплементира подземни контейнери, кои што мислам дека е најдоброто решение, поготово за централно градско подрачје. Се обслужуваат истите. 5 метри кубни има на колку локации? 5 метри кубни, имаме негде околу 12 или 13 локации и плюс фирмите кои што има потреба од тоа. Овие 3 години се спроведени околу 20 акции за чистење на диви депони, што мислам дека народот ги знаат порно кај биле, што биле. Тоа малку морам да кажем од несовесното понашање на граѓаните, една критика до нив, не можеме да исфрламе граѓан шут или било каков отпад, кај ќе ни текне, ако видиме нива напуштена. Значи, сето тоа е исчистено, сработено, средено. За прв пат, после не 3 години, после 40 години е спроведено обработување на градска депонија Мелци. Тоа значи уклучување на потешка механизација, спуштање на нивото на самата депонија, значи се спушти со некои 8 до 10 метра и третирање со земја и градење шут, покривање на старо ѓубре кој што сега е донесено и сето тоа е направено со цел да доведе до минимум можност за запалување или за пожар на самата депонија. Значи, прв пат после 40 години е спроведена таква акција. Таму има вода, нели, техничка за гасне? Да. Не да може на... Се самозапалува ли депонијата? Да, се самозапалува. Имаме случаи кои намерно не запалуваат. Има и така, да? Да, јас сум сведок на тоа дека намерно не има запалено неколку пати. Од човечки фактор се запалува и од несовесно работење со други побуди. Али тоа е тоа, наше да работиме, да се бориме околу тоа, да го спречуваме, да го доведеме до минимум, а со ова сега обработување мислам дека доведен ризик фактор за запалување на минимум. Таму имате и нон-стоп чувашка служба, да, се лажам. Да. Исто се имплементира, таму има соларен систем, се донеси струја, има камери, тие се наместија прошлата година. Секој престој на депонијата е забележен до на камера. Да. Ете како бројка може да кажем дека ЈП Комуналец обслужува некаде околу 11.000 домаќинства, 400 големи фирми и 900 дуќани со износ на снег. Има ли незадоволни граѓани? Има, да, верувам дека е така. Комуналец се труди максимум да ги исполнува барањата на ЈП на граѓаните. Сепак нас не е тоа целта. Често пати морам да кажам дека сум идел и на неосновани барања. Секој ги има, ги има и работиме со жива материја. Не можеме да секој да погодиме. Али се трудиме да максимум што можеме да учиниме. Мислам дека 50% имаме подобрување во нови смени, во тие смени кои што биле, ако биле по 2 пати, сега по 3 пати, третманот е зголемен на истите и верувам дека граѓаните ќе се сложат со тоа, пошто тоа се гледа, дека нема ѓубре околу контейнери. Може би има одреден период, пола саат, сепак е жива материја, но не останува до утре, ќе се реагира брзо и прилика тоа е тоа.
Чеков, ръководител на секторът за водовод и канализация. Много важен сектор, бидејќи граѓаните на општина Кавадарци, ако имат некоја реакција или кога бараат објаснување барат за водовод и канализација. Џубрето и тонатите услуги кои вие ги вршите како такви се на второ место. Без разлика на се. Значени се сите сектори. Водовод и канализација, господин Зоран, во изминативе 3,5 години ние како новинari бележиме значителни вложувања и правење на обсежни анализи и од вас и од стручните служби во општина Кавадарци за начинот на функционирање. Можеме ли избројки да чуеме како изгледаше овој период по години, како се реализираа одредени објекти и средства и на крајот да ги наброиме сите објекти кои се значени за функционирањето на системот во општина Кавадарци? Да, може, значи може да ги прикажеме бројките за од 2017 до 2020 година. Значи секторот водовод и секторот канализација. Познато дека вршат активности секторот водовод за зафаќање, филтрирање, дистрибуција на вода за пиење за град Кавадарци, а во исто време и за општина Неготино и за општина Росово, како регионален водоснабдителен систем. Задачи на водовод се да врши увид во состојбата на капиталните објекти, во регионалниот водовод, на изворите, на каптажите, на филтр станицата, хлораторската станица, градските резервоари, врши констатација на состојбата и врши нивно одржување. Друго, врши реконструкција и санација на застарени водоводни линии. Можам да ги набројам по години. 2017 година се реконструирани 730 метри должни од различни профили на водоводни цевки. 2018 година 1690 метри. 2019 2600 метри. 2018 година, Од 2017 навеќе. Вкупни доложени на реконструирана мрежа во различни профили, зборувам за водовод, за 2017 година се реализирани 730 метра или реконструирани. 2018 година 1690 метри. 2019 година 2600 метри. 2020 година 7320 метри. За споменување е дека во ова секторот водовод и канализација формирана е градежна група за урбано одржување, кај што ги врши сите тековни поправки по улиците, прередување на коцки, вичњаци, крпење на дупки и слични, и урбана опрема. Што се однесува до секторот канализација, можам да набројам исто што е реализирано во смисло на реконструкција на канализациона и на атмосферска мрежа. Значи, основната активност на секторот канализација е да врши прифаќање, одведнување на фекалните и на атмосферските води во колекторот и потоа во реципиентот. По години, 2017 година, фекални линии се реконструирани 320 метра, а атмосферска линија 120 метра. 2018 година, реконструирани фекална канализација 2417 метра, а атмосферска канализација 1440 метра. 2019 година, фекална канализација 2450 метра реконструирани и атмосферска 1320 метри. 2020 3818 метри фекална канализација реконструирана, атмосферска 2500 метри. Покрај овие активности и секојдневните активности, значи врши навремено санирање на дефекти на канализационата и на атмосферската линија. Чистење на колекторот со специјална машина за корење, чистење има со диагностичка камера се врши увид во линиите внатре и редовно навремено се врши чистење од затнување на канализациона мрежа со Canal Jet, специјална машина за таа намена, и тоа се врши секојдневно, навремено, некој пат и во
по пладените часови, по барање на граѓани, на фирми и така. Вредно за споменување за овие два сектора, водовод и канализација, објекти кои се во овие влезени како позначајни, се надградба на систем за мониторинг, на систем за водоснабдување со вградување на протокомери на главниот цевковод. Награден е системот за дезинфекција на водата со автоматско хлорирање на водата на хлораторната станица на Витачево. Завршена е реконструкција на една од трите главни водоводни линии во градот, водоложена од 1500 метри, финансирана и од КФВ банката, комплекс со секундарни линии со приклучици под надзор на ЈП Комунарецка Вараца. Реконструкција на водоводна фекална атмосферска канализација на улица Шишка, Бабона, Начо Лазовски, Стив Наумов, Праведничка, Видео Смилевски, Даме Груев, комбинат Страшо Пинчо и други. Изградба на бунари за технолошка вода од река Луда Мара во близина на новата болница. Монтажа на пумпа за подобрување на водоснабдувањето во село Бојанчиште. Изработка на основни проекти како дел од планираните реконструкции на новите водоводни линии и околните населени места. Павлинка Димова е во секторот водовод и канализација, ангажирана заедно со Чајков и синхронизирано работат на проектите за кои нешто он кажеме, и тој директор зборуваше во оваа емисија. Молам, можеме ли малку поподробно да проговориме особено за вложувањата во КФВ банката на тој систем на решавање на водоснабдување и на другите проекти кои вие ги имавте и што е тоа што се планира за наредниот период? Во рамките на програмата за водовод и канализација на Македонија, дел од рамката за Западен Балкан, во општина Кавадарци беше реализирана инвестиција која беше финансирана со заем од Германската банка за обнова, КФВ. Станува збор за инвестицијска програма преку која во изминатиот период беше завршена фаза 1, со која беше офатена реконструкција на дел од главните линии во градот. Станува збор за водоводна линија од Кавадаречки дол до градски базен и водоводна линија во местноста Коњски дупки. Во склоп на истата програма, оваа година ЈП Комуналец ги финализира работите за припрема на тендерска документација за реализирање на одобрените финансиски средства за фаза 2. Со оваа фаза се опфатени, треба да се реализираат проекти во низ целиот град, во општината. Станува збор за проекти за реконструкција на инфраструктурни објекти во централното градско подрачје, улиците Вишешница, 7 септември, Мито Хадживесилев и Јасмин, дел од новиот центар, има дел од реконструкции се планирани во Ваташа, улица Чиро Крстев 12, другари улица Чиро Крстев, дел од село Марена, Западен булевар и улица Вардарска.
Со овие проекти се планира да се реши проблемот со атмосферската канализација во градот и нивната цел е токму тоа. ЈП Комуналец исто така планира во наредниот период, значи има испланирано со сопствени средства, но и дел со средства обезбедени од Министерството за животна средина, Агенција за финансиска поддршка во земјоделството и рурален развој, да изврши реконструкција на водоводната линија во село Сопот, на главната водоводна линија за село Сопот, потоа реконструкција на фекалниот колектор на улица Димка Танџел од Габерот и Чиро Крстев и планира да инвестира во замена на водомерите во нова технологија во ултразвучни водомери. Старите водомери да се заменат со ултразвучни водомери. Дигитални, така. Дигитални, да. беше некогаш, како е сега во твојата дејност каде ти си неприкосновен специјалист? Па вака, ние како работна единица паркови и зеленило вршиме одржување и подигање на нови зелени површини. Добро. Па како беше некогаш? Исто се вршеше подигање на нови површини, само тоа беше малце на потежок начин, за разлика од денеска што се работи. Порано се вршеше обработување рачно,
Сега имаме поголема механизација за обработка на исте површини. Наводнувањето беше со физичко, рачно. Сега си имаме подземни прскачи, имаме подземна инсталација на водоводната мрежа, така да со опуштање на еден вентил се полива цела површина. Дури сега се оде и на она варијанта да се ставя тајмери на овие што се шахтите, па да се уклучува водата сама, по колку сати ќе се наштелува да се полива таа површина, а со тоа секако дека и работната рака ќе ја намалиме. Тогаш беа сигурно помалку, сега се повеќе работи. Да, тогаш беа до 15 извршители, сега веќе отидовме на 30 извршители и изголемување на зелената површина сега веќе скакна дупла отколку што беше. Ајде да направиме споредба 17 година и сега. Па тогаш ако имаме 50, сега имаме 110, 120 илјади. 3 пати најмалку. Да, 3 пати, посебно овие 3 години се зголеми подигањето на зелените површини, обновување на дрворедите по улиците и булеварите, поседувањето на грмушките, поседувањето на декоративните зимзелени садници, цветните површини се зголемија. Мислам дека со зголемувањето со обновувањето на тревните површини, на новите подигнати површини, исто направивме и ревитализација на старите тревни површини, како што беше 12 деца, паркот на МВР, паркот Полана, тие се обновија повторно. И подигнето на овие сега нови површини, како што се лепотиците, зградите на лепотици, силекс зградите, бел камен, Кавадаречки дол, па и многу се и да не ги броиме, тоа е се што не е сработено, се гледа, се на виделина, граѓаните го гледа тоа. Директор рече дека се обидувате да не ја користите она вода за наводнување од постојната за пиење технолошката вода. Имате ли можност да наводнувате со вода која е технолошка во градот? Оваа варијанта сега се воспостави само во градскиот парк. Добро. Во времето од поодамна таа технолошка вода е донесена само на овој дел. Во новиот центар на градот. Да, во новиот, ама многу малку функционира. И не функционира. Може ли тоа да го живееме? Па не знам, таа вода со Тиквешко поле иде многу касно. Иде во јуни месец. Така? А ни до јуни месец мораме треба да поливаме и така да многу малце можеме да користиме. Радка морам да кажам сега дека вие значително штедите голема количина вода со системот капка по капка. Така ли? Да, се штеди. Ако вршите и во на дрворедите, во центарот на градот и во другите. Да, се врши, повеќе се штеди сега водата, пошто е насмерена каде да тече. Новиот паркот Липчо Шкартов се реконструира. Ќе се гради новиот на Киро Крстев. Да. Ќе го инвестира, ќе го гради собранието, со нивните служби. Тоа одржувањето е ваше. Да, сето одржавање е наше. Фактички вие го давате живот и на тревата и на дрворедите. Па една работа е да подигнеш зелена површина и не е толку тешко за да подигнеш, отколку што е тешко да одржаваш истата, посебно у овие наши услови. Летниот период има многу високи температури, стварно е тешко да се одржава, ама јас мислам дека моето мислење до сега сите што ни се подигнати зелени површини се во добра форма, се добро одржани. Па дали со поливање, дали со косење, мислам дека сега за сега е добро, а исто и граѓаните не е како што беше порано. Се садеа грмушки, па се корнеа, па се цвеќето го уништува, така да сега е подруго. Подруга е комунална култура. Да, види народот дека сварно се прави градот добро, види народот дека е убаво за сите, за цел град и мислам дека почна и они да го чуват зеленилото. Завршуваме со моето последно прашање. Градоначалникот кој на својот мандат рече: сакам Кавадарци да биде зелено или еколошки чисто, Кавадарци да биде зелен град. Одиме ли натаму кон таа дефиниција? Одиме
И привршуваме со оваа емисија која ја посветуваме на комуналец со разговорот кој ќе го водиме со Панче Станоев, инаку заменик на раководител на комунална хигиена, а стриктно задолжен за механизација и возила. Многу битен сектор во јавното предпријатие комуналец кој последниве години видно се поднови со нов возен парк. Колку е, Панче, значаен овој возен парк за функционирањето, за ефикасноста на вашето работење? Многу е значаен за тоа што работата на сите сектори во комуналното предпријатие е зависно токму од механизација. Значи, одделението за одржување на механизација и возила во склоп на јавното предпријатие Комуналец Кавадарци врши одржување и поправка на сите моторни, товарни и специјални возила, градежни машини. Сите сектори ги обслужува со истите, а воедно ги врши и сите браварски работи. Во одделението за одржување на механизација и возила се вработени 52 работници, од кои 37 се возачи на лесни, тешки, специјални возила, еден, значи, раководител, 6 машинисти, обслужители на градежни машини, 4 механичари и 4 бравари. Возилата со кои располага по тип и намена се следните, значи, 2 самоподигачи за контейнери, за подигање контейнери од 5 и од 7 метри кубни, 5 трактори, 3 цистерни, една цистерна канал джет за чистење на канализации, 7 возила за износ на смет, 2 булдожери, 2 пикап камиони, 4 кипери, од кои 2 со помала носивост, 2 со поголема носивост, едниот е до 8 тони, другиот е до 2 тони, 4 скипови ровокопачи, 6 леки коли, 3 теренски возила, 2 ладениви, 4 метларки, 1 ваљак, една асфалтерка за правење асфалтна маса за асфалтирање и други помошни средства. Од 2018 година нашето одделение веќе отпочна со реализација за тековно одржување на полските и локални патишни на територија на општина Кавадарци, согласно одлуката донесена истата година од страна на Советот на општина Кавадарци. И при тоа се направени голем број на санации во атарите на селото Вацуша, Дреново, Шивец, Марена, Дреново и така натаму. Истата година, од 2018 се врши и поправка и редовно одржување на урбана опрема и сообраќајни знаци, согласно одлуката донесена од Совет на општина Кавадарци. Во период од 2017 до 2021 година, заради зголемениот обем на работа на двата сектори, сектор за комунална хигиена и секторот за водовод и канализации, нормално е нашето одделение да има изголемени трошоци, но сето тоа е во рамките на предвидената потрошувачка за резервни делови гориво, масти и мазива, согласно тој обем на работа.